Преку 7 планини и 7 морења стигнавме во селото Пушче. За сите оние кои што не знаат каде се наоѓа Пушче, тоа е на 20 километри од Штип. Село во кое што има само 6 куќи и 15 луѓе. Еден од тие 15 луѓе е младиот 22 годишен Маријан Трајчев, кој што ни се јави на службениот телефон во канал 5, затоа што сака да му помогнеме да си го среди приватниот живот, односно љубовниот живот. А ние сме тука за една доста интересна работа, а тоа е всушност да ти најдеме некоја девојка, жена со која што ќе се го поминеш остатокот од животот, така? Сакаш ли тоа да ти се случи? Да, да. Најмногу на свет, така? Да. Значи ти во еден непрезен разговор ми кажа дека се сметаш себе си дури за стар 22 години. Како да може да си престарен за такво нешто? Ние во државата имаме слаб наталитет. За да го зголемиме наталитетот, треба се женеме колку може помлади. Гледате вие паметен дечко? Мислам дека така треба. Добро. А Маријан, вака, значи, затоа што кажавме дека отприлика 20 километри е селото, да. Кажи ми, каков е твојот социјален живот? Па, ние сме добри, значи, чуваме стока, овци, кози, крави, земјоделие. Тоа се занимава? Да, да, да. Земјоделие, значи, имам околу 280 овци, јас од лани почнав. Многу? Не сам многу. Какви жени сака Маријан? Домакинка. Значи, што подразбира домакинка? Значи, дома работи. Се што ќе потражи, се можам да ја купам. Значи, за ништо нема да ја речам, не може. Ама да биде домакинка. Значи, јас не ми треба роб да и речам, оди паси овци или музи. Значи, некој дома лесни работи. Значи, не е битно дали ќе биде плава, дали ќе биде црна. Не, не. Нема врска. Што има врска, значи? Така. И да биде зборлеста така како тебе, да се погодите во разговор, да си имате муабет кој ќе седнете на маса. И да не, ја ќе ја направам зборлеста. 280 овци, да. Сигурно немаат имиња? Имаат, значи... Имаат? Имаат некои, значи не можеш на сите 200 овци. Која ти е омилена овца? Која ми е омилена? Имам една белка, многу ми е убавава, на лепче која да идеш, доваја и кози имам милни. Аха. Да. Ќе не запознаеш ли после со овците? Со задоволство? Ќе не однесеш таму? Да, да.